Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 14 март, вторник, 2023 година. И во вчерашната метео објава кажава дека ќе има промена на временската состојба, некаде од кај ноќните часови вторник према среда, посебно среда преку целиот ден и нешто четврток. Еве гледаме од северозападните, западните делови дека ќе навлезе влажен воздушен бран, ќе услови врнежи од дожд, снег на повисоките места. Знаеме, сината боја послаби врнежи, зелената и жолтата боја повеќе врнежи од дожд, некаде врнежите може да бидат и со поравен карактер. Оние бели точкици, тоа значи дека ќе има и снежни врнежи. Ќе има и пад на температурите, тоа посебно ќе се осети, ќе се почувствува во текот на денот четврток. Значи, ќе има и појава на силен ветер. Значи, белите точкици, ќе има снег на повисоките места, над планините, на некои повисоки места над 1200, 1300, 1400, 1500 метри. Снег е можно и на некои пониски места, над 800 и 900 метра, микс дожд, снег е можно и на 700, 800 метра. Значи, на повисоките места ќе има формирање на снежна покривка и на некои пониски места, на најниските места се очекува само дожд. Значи, ќе има доста изразено нестабилно време, засилен ветер, тоа поише ќе биде во текот на среда, вечерните часови кон четврток. Еве гледаме, значи, во текот утрешниот ден би се движеле некаде брзината на ветерот околу 20, 25, 30, 35 километри на час. Меѓутоа, во текот на вечерните, ноќните часови, во текот на денот четврток, брзината на ветерот ќе се зголемува се повеќе и повеќе. И така да, во просек, брзината на ветерот би била некаде помеѓу 45, 55 и 60 километри, а на моменти брзината на ветерот ќе биде и над 70, 80 километри на час и над 90 километри на час на високите места над планините. Ќе биде од северен правец, што значи ќе услови и пад на температурите. Така да, во четврток температурите нема да надминуваат. Еве гледаме и брзината на ветерот, значи северен, северозападен ветер, потоа североисточен ветер, кој што најмногу би бил изразен до повредарието североистокот, истокот е нешто пелагониско. Максималната дневна температура некаде во четврток би била до кај 12-тиот степен. Значи, ќе има и заладување поради северното струење. Потоа, од кај петок, сабота, недела и потоа ќе има пораст на температурите, постабилно време, максималните ќе се движат некаде 18, 19, 20, 21 степен, па може би и над 20, 22-иот степен, нешто после недела. Утринските ќе бидат негативни на повеќе места. Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето.